Почитувани, градиме држава на слободни граѓани, во која криминалците ќе одговараат за своите злодела. Никој ништо нема да не спречи да успееме во тоа. Најмалку Мицковски и неговата криминална ВМРО-ДПМНЕ. Во изминатите три години, никој од извршната власт предводен Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не помисли да се меша во работата на правосудната власт. Напротив, председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Зоран Заев, беше првиот кој го пријави случајот рекет. И тоа во време кога беше премиер, што е најдобар доказ дека обезбедуваме правда за сите. За само три години ги поставивме основите за правна држава. Сега наред е прочистување на правосудството од корумпираните судии и обвинители. Судиите кои застаруваат предмети ќе бидат разрешени по автоматизам. Започнува детална проверка на имотната состојба на сите судии и обвинители. Ќе биде извршена и темелна ревизија на 5% од судските пресуди во последните 5 години по случаен избор. Времето на купување правда, монтирање случаи и жртви на режимот е минато. Нема да дозволи Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ да ги исполнат желбите на нивниот ментор и нарачател Груевски за обнова на режимот, за нови уцени и закани, нови наместени случаи и воведување на криминална правда. Истовремено, се обврзуваме за ред и дисциплина во институциите. Тие што во име на граѓаните водат институции, мора да се отчетни, транспарентни и чесни. Затоа, воведуваме законска обврска за јавна објава на сите службени трошоци на сите функционери во извршната, локалната и судската власт. За секое утврдено нечесно работење, ќе следуваат санкции. Администрацијата мора да им служи на граѓаните, затоа ќе ја професионализираме. Она што сакам да го потенцирам е дека ги укинуваме патните трошоци за пратениците во собранието. На 15. јули, граѓаните ќе изберат да живеат во правена држава. Ќе изберат неселективна правда, наместо ново Сваровски судство. Затоа, заедно со граѓаните, можеме уште повеќе и уште подобро. Благодарам. Можеме уште повеќе, уште подобро. Заокружи број 3. Социјалдемократски сојуз на Македонија.